На полнок завршува изборната кампања за вториот круг од петите локални избори. Утре и в недела е изборен молк. Гласањето во вториот круг ќе се одвива во 29 општини и во градот Скопје, а првиот круг ќе се прегласува на три избирачки места во Струмица и на едно во општината Долнени. Избирачкиот материјал е веќе предаден на општинските изборни комисии, кои треба да ги достават до избирачките одбори. Утре гласаат болните и немоќните лица, лицата кои се наоѓаат на издржување, мерка, куќен притвор и внатрешно раселените лица. Гласањето започнува во 7 часот, а завршува во 19 часот. Од Општинската изборна комисија во Кочани не информираа дека до нив се поднесени 300 барања од болни и немоќни лица кои ќе гласаат утре сабота. Во вториот круг гласање за градоначалници ќе се гласа во општините Арачиново, Берово, Битола, Богданци, Брвеница, Бутел, Велес, Врапчиште, Гостивар, Дебарца, Делчево, Ѓорче Петров, Јагуновце, Кавадарци, Карбинци, Карпош, Кочани, Куманово, Лозово, Могила, Ресен, Старо Нагоричане, Струга, Студеничани, Теарце, Тетово, Центар, Чаир, Чешиново, Облешево и во градот Скопје. Управниот суд ги отфрли сите тужби од сите политички партии, освен една за Кичево, но таму нема да има прегласување. Гласањето во првиот круг од локалните избори заврши во вкупно 49 општини.